Прилеп во континуитет бележи високи бројки на новозаразени граѓани, кои што за неколку денови од позитивниот тест доаѓаат во болницата и потребна им е лекарска помош и во најголем број болничко сместување. Јавната здравствена установа, Општа болница со проширена дејност Прилеп, функционира со пет ковид центри: во инфективното одделение, во интерното одделение, во УВО, нос и грло, одделението за гинекологија и очното одделение, со вкупно 130 легла, од кои 50 на централен довод на кислород, а останатите потреби се покриваат со боци. Капацитетот е максимално искористен и затоа ги забрзавме активностите за подготовка на модуларната болница. Денес ја ставаме во функција модуларната болница, која што е опремена со 35 легла, секој кревет е поврзан со централен довод на кислород, што во голема мера ја олеснува работата на персоналот. И сето ова би било само статистика и бројки без вработените. Целокупниот персонал е ставен на располагање и во функција на помагање на пациентите со цел побрзо оздравување и излез од оваа здравствена криза. Почнувајќи од докторите инфектолози, специјалистите од сите медицински гранки, специјализантите, општите доктори, медицинските сестри, техничкиот персонал, администрација, возачи и сите несебично се ангажираат во борбата против коронавирусот, за што од името на раководството на болницата, од името на граѓаните им се заблагодарувам. Кадарот во модуларната болница ќе работи по принципот на ротација. Модуларната болница и персоналот се подготвени за прием на пациенти, за што искрено посакувам и се надевам дека нема да бидат во голем број и брзо ќе закрепнат. Хуманоста и солидарноста беа придружен сегмент во оспособувањето на модуларната болница. Многу општествено одговорни компании и поединци го потпомогнаа процесот на опремување на модуларната болница. Им се заблагодаруваме на Тутунски комбинат, на Витаминка, на Прилепска пивара, на Конфи Ангел, Ибопот, Изофас и многу други кои што помагаат и донираат во рамките на своите можности. Да продолжиме да ги почитуваме мерките за заштита, за да можеме побрзо да ја добиеме битката со коронавирусот. Човекот ќе победи, но да дадеме секој свој придонес со што помала штета по човештвото. Да сте живи и здрави, да се чувате и да се гледаме за добро. Ви благодарам.